Во АДСМ продолжуваат епизодите со милионските договори за јавни набавки со нивната омилена фирма Марковски компани, Борче Доел од Битола. Како да се работи за индиска серија, рекоа на прес од ВМРО-ДПМНЕ. После оние 150 милиони евра кои ВМРО-ДПМНЕ ги објави пред два дена, следуваат нови 4 милиони евра. Власта во заминување направи пепел, народните пари безмилосно ги троши. Но после изборите на 8 мај, одговорност ќе има за сите кои се огрешиле пред правдата. Имено, пред два дена објавивме дека власта во заминување на СДС и ДУИ непосредно пред избори подготвува два тендера во Рек Битола од 9 милиарди денари. Од СДСМ за обвинувањата рекоа: По кој знае кој пат ДПМНЕ инсинуира и ја замајува јавноста, сврзана со работењето на Рек Битола, како и секогаш и во овој случај, сè е јавно и транспарентно, сето останато е предизборно додворување. Велат од СДСМ.